Од утре до 31 август на државните патишта во земјава се воведува летен временски режим на сообраќај, соопшти Автосојузот на Македонија. Со новите правила се забранува движењето на тешки товарни возила со вкупна маса над 15 тони за време на викендите и во денови со екстремно високи температури. Ограничувањата имаат за цел да го олеснат сообраќајот во летниот период и да ја зголемат безбедноста на патиштата. Според распоредот, забраната за камиони ќе важи во петок од 17 до 22 часот, во сабота ограничувањето од 9 до 18 часот, а во недела од 9 до 22 часот. Во денови кога Министерството за здравство ќе прогласи екстремно високи температури, забраната ќе се применува и од понеделник до четврток во период од 11 до 17 часот. Од Автосојузот на Македонија појаснуваа дека забраната не важи за возила кои превезуваат животни, цвеќе, хуманитарна помош, жито и житни култури, лесно расиплива стока, како и нафта и нафтени деривати. Исклучок има и за возила кои превезуваат опасни материјали и за компании ангажирани на проекти на државните патишта. Посебен режим се воведува и на магистралниот пат А2 на делницата Скопје-Охрид-Скопје. Таму се забранува движењето на тешки товарни возила со вкупна маса над 7,5 тони за време на викендите. На оваа делница ограничувањата во петок важат од 15 до 22 часот, во сабота забраната од 7 до 12 часот и од 18 до 24 часот. Во недела, камионите нема да смеат да се обраќаат од 7 до 22 часот. Од Автосојузот на Македонија истакнуваа дека оваа мерка се воведува за да се намалат застоите, особено кон туристичките дестинации, и да се обезбеди побрз проток на возила во летниот период. Дополнително, се очекува намалување на гужвите на наплатните станици и поефикасно движење на туристите.